После Дајмлер, Гили фрли око и на Астон Мартин. На прв поглед може да се помисли дека врската е АМГ одделението на Мерцедес, кое на британскиот производител му испорачува V8 мотори, но не е така. Вниманието на кинеската група го привлече ниската цена на акциите на Астон Мартин, кои во изминативе 12 месеци загубија две третини од својата вредност. А како на британците во моментот им се потребни дополнителни средства за успешно лансирање на DBX, тие станаа во потрага за потенцијални инвеститори. Според првичните информации, веќе имаат остварено контакти со Гили, чие раководство изразило заинтересираност за купување на дел од акциите на британскиот производител. За сега не се споменуваат ниту суми, ниту проценти, но тие сигурно нема да бидат символични. Доколку преговорите бидат успешни, со оваа сделка ќе бидат задоволни и двете страни. Посебно Астон Мартин, кој ќе си ја обезбеди иднината, веќе трасирана со новата насока со кросоверот DBX, кој има потенцијал да стане најпродаван модел на марката. За него досега се примени 1800 нарачки, што е околу 40% од планираното годишно производство. Да потсетиме, Гили во своето портфолио ги има Volvo, Polestar, Sing & Co, Lotus и лондонскиот такси и е најголем поединечен акционер во Дајмлер.